Медицинскиот персонал од државните здравствени институции во источниот регион со веќе изработен протокол ќе бидат вакцинирани од понеделник, изјави за Телевизија Стар министерот Венко Филипче. Веќе започнати се веќе ротациите. Вчера имаше болниците, мислам, беа од Кавадарци и Прилеп. И денеска, утре не се работи, од понеделник останати. Болниците знаат кога треба да доаѓаат. Што се знае, со време и со име и презиме кој кога на 15 минути на временска разлика тука во пунктот на шесто место. Нема да има голема гужва, затоа што сите имаат време и све, и на пунктот кај модуларната има шест позиции. Паралелно со грижа за јавните, министерот изготвува план за вакцинирање и на персоналот од приватните здравствени клиники. Сега се прават списоци и за матичните. Вчера разговаравме, пуштени се прашалниците и за матичните. Од Штипската клиничка болница пријавени за вакцинирање се 192 вработени, Здравствениот дом 30 и Центарот за јавно здравје исто така 30 вработени. На ниво на држава за вакцинирање пријавени се 70% од вкупниот медицински персонал.